Преминуваме на избор на владата на Република Македонија. Ве подсетувам дека собранието ја избира владата со мнозинство гласови од купниот број пратеници со јавно гласање. Гласањето за избор на владата се врши по предложениот состав на владата во целина. Предложениот состав на владата го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Ги молам мандаторот и предложите кандидати за состав на владата на Република Македонија кои се избрани за пратеници во собранието на Република Македонија да се произнесат по предложениот состав на владата со кревање на рака. Кој е за предложениот состав на владата да крене рака? Кој е воздржан? Нема. Кој е против? Нема. Вкупно гласа 111. За гласа е 62. Воздржани 5, против гласа 44. Констатирам дека собранието избра влада на Република Македонија. Седнете. Седнете на места, има уште процедура. Седнете на своји места, има процедура уште. За председател на владата на Република Македонија е избран Зоран Заев. За министри кои ќе раководат со одделни министерства се избрани магистар Радмила Шетеринска Јанковска за министри кои ќе раководи со Министерството за одбрана. Оливер Спасовски за министри кои ќе раководи со Министерството за внатрешни работи. Билен Сали за министри кои ќе раководи со Министерството за правда. Магистер Никола Димитров за министри кои ќе раководи со Министерството за надворешни работи. Доктор Драган Тевдовски за министр кој ќе раководи со Министерството за финансии. Магистр Крешник Бектеши за министр кој ќе раководи со Министерството за економија. Лјупчо Николоди со Министерството за земјоделство. Дамјан Манчески за министр кој ќе раководи со Министерството за информатичко општество и администрација. Горан Сугарески за министр кој ќе раководи со Министерството за транспорт и врски. Садула Дураку за министер кој ќе раководи со Министерството за животна средина и просторно планирање. За министри без ресор се избрани професор доктор Кочо Анјушев, доктор Бујар Османи, Роберт Поповски, Едмонд Адеми, Азби Лика, Аднан Ќаил, Самка Ибраимовски, Рамис Мерко, Зорица Постоловска и професор доктор Зоран Шапурич. Ги молам председателот на владата и министрите да дадат свечена изјава. Ве повикувам да станеме. Ги молам председателот и членовите на владата да го повторат по мене текстот на свечената изјава. Изјавувам дека функцијата ќе ја вршам совестно и одговорно и ќе го почитувам Уставот и законите на Република Македонија. Ги молам председателот и членовите на владата на Република Македонија да ги потпишат свечаните изјави. Дозволете ми од името на сите пратеници да им го честитам изборот на председателот на владата и на министрите и да им посакам успешна работа во извршување на задачите кои ги очекуваат во наредниот период, како и успешна соработка со собранието на Република Македонија. Констатирам дека со изборот на владата на Република Македонија на членовите на владата од претходниот состав кои не се избрани им престанува функцијата.
Согласно член 89 став 2 од Уставот на Република Македонија и член 8 став 1 и член 152 став 1, алинеја 3 од изборниот законник, констатирам дека со изборот на Зоран Заев за председател на владата и на Радмила Шетјеринска Јанковска, Оливер Спасовски, Лјупчо Николовски, Рената Тренеска Десковска и Дамјан Манчевски за министри во владата им престанува мандатот пратеник во собранието на Република Македонија. Бидејќи пратениците Зоран Заев, Радмила Шетјеринска Јанковска, Оливер Спасовски, Лјупчо Николовски, Рената Тренеска Десковска и Дамјан Манчевски беа избрани од листи на кандидати, потребно е Државната изборна комисија да го извести собранието за кандидатите од овие листи на кои треба да им се верифицира мандатот за пратеник согласно член 153 од изборниот законник. Дами и господа, ве повикувам на свечената сала да им дочеститаме изборот на председателот и членовите на владата на Република Македонија. Бидејќи седите, море луѓе, седите. Бидејќи дневниот ред е исцрпен, констатирам дека втората седница на собранието на Република Македонија е завршена. Благодарам. Повелете седете.